Дури 50% од повиците на СОС телефонот за деца и млади во Медјаши годинава биле поради финансиска помош. Голем дел од јавувањата биле и за да пријават семејно насилство, а кај 3 имало сомнеж дека се сексуално злоупотребени од близок роднина. Дури 50% од повиците на СОС телефонот за деца и млади во Медјаши годинава биле заради финансиска помош. Од вкупно 102 кои го свртеле бројот, сиромаштијата била причина за 55 луѓе. Тие бареле храна, облека, училишен прибор, лекови за своите деца, пари за дневен престој. Се повеќе се вжештува линијата во однос на реалните проблеми кои ги има децата и нивните најблиски во Република Македонија. Веќе не е ни проблем осаменост, отуѓеност и агресија. Веќе не е ни проблем насилство, тепачки во средните училишта, во основните училишта и во градинките, туку најголем проблем од во оваа година регистриран нашиот телефон е сиромаштијата. Според возраста, најголем број од децата потенцијални жртви или 54 се на возраст од 6 до 14 години, а според етничката припадност 51 биле македонци, 19 роми, 13 албанци и од други етнички заедници. Медјаши алармира до институциите да ги заштитат децата од сиромашни семејства, зашто тие не само што едве преживуваат, туку секојдневно се искористуваат и злоупотребуваат. Дури 50% од дојавите се поврзани со сиромаштија, со неписменост, со злоупотреба на децата и нивниот труд, со исклученост од образование, со недоволна вклученост на децата во градинките, во основните училишта, незавршување на средното училиште, и сето тоа ни дава за право како еден индикатор да го мобилизираме и граѓанското општество, и медиумите, и државните институции, дека децата не можат да ги остварат елементарните права токму погодени од сиромаштија. Семејното насилство е вториот проблем во кој децата се потенцијални жртви. 16 лица до Медјаши алармирале дека децата во нивното семејство биле физички и психички малтретирани, биле занемарени и оставени без родителска грижа. 15 од јавувањата на СОС телефонот биле за прекршување на правата на децата при бракоразводни парници. Во изминати 11 месеци во Медјаши стаселе 3 дојави за деца за кои постои сомнеш за сексуална злоупотреба од страна на близок или познаник на детето.